dobrovečer na site, od mene Ero, golem pozdrav za site, da pozdravljam se na ovaj večer, Kečičku Menderes, studio Black and White. Naskoro očekujete od mene jedna dobra, savršena balada, se nadajom da kak je mi se dopadne, mnogo ke mi važi to, znači, da pozdravljam isto Čičko Menderes, zasvire na nogu. Večer vas snimi ja nešto. I... Golem pozdrav, Fjodne. Da. Evo se snima. Da. Da, dobro večer. Dobro večer za site. Evo je momentalno se noge tu kak je mene Ero. Da. Studio Black and White. Da, tuka, kaj nas posudivo. Pripremamo jedna dobra balada, koja naskoro treba da bude gotova. Mnogo smo zadovoljni od Ero. Значи музичките квалитети, пеачките квалитети што треба да се изнесат овде, значи ги имаме и тоа е во ред. Нормално ком песната е моја, текстот е мој, он знае све. Значи аранжманот и целата работа што се врши, мелодијата, идејата, да. Се гласовните способности само се. Нормално гласовните способности мораш да ги имаш ти, за тебе не може никој тоа да заврши работа, така ли е? Ако ти не можеш, ја да можам ја сам ке направам. Па каде? Е, за тоа што ја веќе не иде, значи, мораме да бараме така млади луѓе малце. И песната е наскоро готова, инако да ви кажам дека Ерол настапува, еве ги го користам и тој момент да ги поздравам да, сите наши, сите, колеги, да. Пријатели, или пријатели. Да, ги имаме во секој случај. Е, нормално, да. И поздравуваме сите и да најавиме само дека Ерол на 20 октомври во 19:30 часот настапува во клуб 34. И тука ќе биде, значи, ова репрезентација ќе се онади, значи ќе се изнесе новата песна. И ќе има и други работи кои Ерол таму ги работи, не знам, он си знае тоа подобро. Тоа е во моментов, значи ги поздравуваме сите колеги, пак уште еднаш. Инако, Ерол најави дека нема ништо од нас и нешто слабо. Па знаеш Ерол, ние слабо по тие фейсбуково, она слабо. Многу слабо, затоа сакав да најавам едно видео, кратко видео, каде може ќе се насладе и гледачите од свирено нешто да се да, слушне. Да, припремаме, може. Да, може, али... Вечер во оно што го снимаме, се, да. Баш така може да, да се до сега беше тука, до сега беше тука и Алекс, да го најавам, значи да. Алекс Матрич, братник, нашиот брат, кој работи тука со нас на сите овие проекти. Ова е овде кај сега за ова мислиш овде кај да, да. Ова се работи само мало делче кај шо само да најам дека се работи ова за Леонардо од Михен. Поздрав за Леонардо. За кој... Да, поздрав голем за Леонардо. Се работат значи 12 песни кои се готови, само треба во текот на месецот да дојде уште да испее и да најам дека за песнава вие знаете сите колеги, ви сите знаат Адил малце беше побрзо од нас, иначе таа песна исто припремивме, требаше да биде готова. Али пак ќе извадиме, пак ќе се слушне. А ова Ерол го правам само поради тебе, иначе знаеш што ќе ја... Слушајте, слушајте, молим те. Нова песна за Леонардо, од Микен. Голем поздрав за нея. Слушайте, ви молам. Поздрав за Леонардо Микен. И нормално, другар ми, брат ми, Ерол, кој многу не почитува и го почитуваме. Ке слушате... Од него наскоро, значи сингл нов припремен балада многу убава. А и други работи. Поздрав. Студио Black and White. Чао. Сакаме. И пријателите и непријателите. Само уште да најаме уште ова дека ние се снимаме во нашето студио. Ова е нашето студио Black and White, мое. И сите мене што ме сакаат. А во туѓи студија ние не се снимаме. Тоа е многу ниска работа. Поздрав. Поздрав. Чао, папа.